Условна казна од една година, доколку во наредните две не стори ново кривично дело, е пресудата на кривичен за Александар Чапаровски, екс-директорот на клиниката за неврохирургија. Скопска единица одлучи дека Чапаровски во наредните две години не може да биде избран за директор. Пресудата експресно беше изречена, откако Чапаровски на единственото држано ручиште призна вина дека примил подкуп од родител кој имал болно дете и требало да се лекува во странство. Чапаровски во судницата се покаја за делото. Се каам за стореното кривично дело и признавам вина. Висината на казната Чапаровски не сакаше да ја коментира, а кога го напушти судот, ги избегна камерите. Адвокатот на оштетеното семејство е задоволен од условната пресуда. Сум пред се задоволен од фактот да обвинителот превзема одговорност за своето противправно деяние. Во поглед на изречената санкција, условна осуда е во рамките на моите очекувања, имајќи предвид околностите напреднато, значи судот е должен да му ги цени олеснителните околности кои предпоставувам на тежна во овој случај, во смисла на тоа фактот да е неосудувано лице, признание на вина, изразено кајање и жалење, така да е во рамките на оно што аз го очекував. Чапаровски лани беше уапсен по пријава од родителите на 14-годишното девојче на кого директорот им поварал 1000 евра за да им издаде потврда и стручно мислење и потоа девојчето додин операција во Германија. При претресот, полицијата во неговата канцеларија и дом пронашла голема сума на денари и девизи. Чапаровски две недели беше во притвор, а откако понуди гаранција дека нема да бега, беше пуштен да се брани од слобода.